Со што ќе јадеме? Со што? Сус, мори, дај ми треба парите, мори, кај ги криеш, мори, ей, кај ги криеш парите, бе? За децата си. Кај ги криеш, мори, парите, бе? Не, бе. А, ми треба парите, треба. Соске, комареске ли? Какво комареске, бе? Комареске. Дај, бе, кај ги криеш, бе, треба да се отвитавам, бе, дај ми ги парите, мори, ей. Ти беше, бре, цело ног се коцкаш. Сус, мори, треба, бе, коцкаш е кучето. Па ја ги носам парите, мори. Ја ги носам парите. Дај ги парите. Сус, мори, дај ги парите, ќе ти. Аме ќе ми кувам ките, бе, ќе ми убијам ките. Ти тата, ти ми ги дај. Ќе ми ја запалам куката, мори, ќе ти. Ќе ми запалам куката. Ја го пекваш, не ти давам пари. Мора, ќе ти утепам. И душа на ти ти кука, мори. И душа на ти ти кука, мори. Колку години беше водом? Три години. Што правите, бе, пичка ви, материна курваришта, бе? Што правите, бе? Што правите, бе? А што правите, бе, ако ве види, што на жири ќе ви одере, пичка ви, материна? А со тебе, копиле едно, утре ке се расправаме. А не си болна? Не. Трудна сум. Побегнав од дома. Со што побегна? Се плашев татко ми да не ми даја пак на оние луѓе. Сигурен си? Ајде сега полека излези од камионов и со нас дојди во зградата. Ако мислиш дека немам документи или дозвола, еве, све имам, бе, све имам. Шо ви треба сега? Не чуди, имам ништо со араба. Што ме гледате? Слушај. Подобре да не послушаш. Tenacium na ecotero velma, caro velma, caro velma mochera mechave. Tenacium na ecotero Nasciu na ecotero vero.
cerore, urde ceaven, urde ceaven, ceaven. Znači, prihvatiš? U redu, Jaravalo. Dobro, Rorio, evo ti reka. Ajde, da trgnem je plena reke. Hvala, Jaravalo, znaš da kad ne pijem. Slušaj, da se razverim. Prva ta plata u Italiji. U redu je za plata. Kolak je trgnem je na put? Po 10 dana, ne pora. Ma ti bili gotov, znaš. Nikad javi me na vreme. Nema problema, me se razbra. Dobro, dobro. Ajde, Jaravalo. Ajde. Ajde, se zdravi, će se vidim. Se zdravi. Tići, dobro da sam te dobio. A slušaj da ti kažem. Molim? Dobro, dobro, slušaj sam. Sutra posle podne dobijaš paket. Da. Nema problema. Šaljem na staru adresu. U redu? Okej. Hajde. Večer vija za Italije. Ne li reče da kideme za 10 dana? E, tako, reko vama se premisli. I Narilo mu reče da kideme za 10 dana. Dokon zato, kje odine večer. Znači, Rio ne ide. Rio mora da dojde. A ti? Ja se stanom ovdje. Vi će odite bez mene. Če, če, zašto si to vije skalamuci? Slušaj, momče, ja se ovako rabotam vike 10 godina i ne sam zgršio. Opasno je da gi čuvame deca na gore. Treba što pobrgo da gi prefrlim. A i ona Rio što dojde toliko brzo, malko me... Što, da ne muti nešto? Ale, ne mi se veru vama, znaš kako je. Za 10 dana možda si izle. Ovako ode naš i gotovo. Se ga slušaj. U 8 sati večer, kad dojde ovde kombetu, kad go vozi Gani, da je. Moj čovjek. Gani? Da. Ti ga izvadiš decata od zadnja te vrata. Ti ga natovariš i dupete kaj Rio. Tamo kje go zemeš i nebo. A Rio, ako pravi problemi? Kakvi problemi? Rio mora da dojde. Jasno? Thank you.
Pepsi. Dobro, Pepsi daj mi. Hajde, zborove, deka nema nikoga. U redu je. Mi reće da kad treba da vozam, neko je rova za Italija. Ki mi javi za 10 dana deka koliko je trnime na put. A ako ima nešto preto, ki mi se javi. Zemi, ovo se mojte telefoni od doma i od robota. Podobro nauči ki na pamet i prvi goliče. Ako ima neka promjena, javi mi. Se gledamo utre ovde u isto vreme. Jasno? U redu. Hajde. Sakate li gosti? Merava, gazda Zeko. Merava. Edvan ve najdov. Gledam od onoj kamp ste si iselile, pa odmah se setiv na ovo mesto. I tatko ti u svoje vreme kampuvaše tuka. Ubovo. Ubovo, nema što. Mene mesto mi se sviđa. Rekata je blisku. Šumička ima. Daleko je patot. Ubao, nema što, ubao. Sakaš jedno domašna? Može. Vije se koješ držite dobra rakija. Od Skopje li je? Ara baba ja prati. Kade ti je tatko ti? Go nema da navrati? Aren je. Vrum, bojili ste mi. Šemcije, donesi rakija i salata. A znаеш газда Зеко дека не смее да иде, откако го протера италијаните пред 8 години, ич не се навраќал навак. Самиот си е крив. Знаеш како почнавме? Ти беше дете, не знаеш. Почнавме со продавање на килимчиња и сувенири на Понтеросо. А тој? Малку му беше тоа, почна и... Само не требаше... Тебе толку мала да те носи на пристаништето. Па сега кажи ни, зошто си дојден? Зошто сум дојден? Ништо. Така, само да ве видам. Ајде, бре, газда Зеко, се знаеме добро. Никогаш ти не идеш така за джабе. Слушај, Шина. Мантовани е многу лют на вас. Ете, 3 месеци не сте му платиле. Ништо. Работите на диво. Не поштујете реоните. Се мешате во работата на другите. Мантовани порача. Ако за една недела не му платите, ќе дојде и ќе ви го растори кампот. Кој бе да ни го растори кампот? Може да ни се фати, така да му рече. Ке му речам. Само знајте дека за 2 сати и после тоа ќе дојде полиција и ќе ве собере. Слушај, газда Зеко, ние за мантовани сега немаме пари да се расплатиме, ама ќе ми дојдат нови деца, па ќе биде полесно. Ете, нека ни дај 2 месеца, нека не почека, а после ќе му се расплатиме за све. Мантовани нема да ве чека.
Јас го знам тоа уво. Па што да правиме сега, газда Зеко? Кузум чаве имате сега. Шовчавен. Шовчаве. Е, дај ми дуќа, е, и јас ќе расчистам со ваши одолка и мантовани. Не даваме ни едно дете, бе. Стално ти ги продаваме на тебе. Станале без деца. Сакаш да ни упропастиш? Јас сакам само да ви помогнам. А слушај, газда Зеко, ако сакаш да ни помогнеш, ти среди ја работата со мантовани да не чека два месеци. А како мислиш за два месеци да собереш 2 милиона лири? Па ти реков, ке ми дојдат нови деца, ке биде полесно со просјачање? Не се заебавај. Со просење се потешко се доаѓа до голема пара. Треба да свртите на нешто друго. На нешто што ќе ви носи поголема пара. Како што, например? Касетофони за коли. Еве, научи ги децата како се прави тоа, а јас ќе ви дадам 40.000 милилири за секој касетофон. И тоа без звучници. Добро, газда Зеко. Ке размислиме за тоа. Имаш 7 дена. Јас требаше само да ви ја пренесам по раката. А вие гледајте. Ајде. Ајде викни ги децата да ми бацат рака. Па да си одам. Ајде, авен, деца. Дојдете вам. Ало, кади бе. Шенсија, ептен си пораснал. Колку години? 15. Машала, машала. Многу во си станала, а? Ајде да се стоиш тука, Шенсија. Кеде чавен носи таму да си игра? Ти се фаќа за око, а, газда? Многу убава станала. Ај, продај ми ја. Може да ти ја за син ми, ќе ја правам снаа. За син ти, па го ожени си. За помалиот? За помалиот, па тој нема ни 9 години. Па што? А бре, газда Зеко, ти ме заебаваш нешто. За тебе сакаш да ја земеш признак. Ти давам 500.000 милилири за неја. 500.000 за вакво нечепнато девојче? Бре, ти сакаш будал да правиш од мене, а? Сигурно е дека нечепнато? Сус гаранција. Ко очите си ја чува. Ако е така, можам да ти дадам 700.000 милилири за мене. Слушай, газда Зеко, и ти и јас знаеме дека вакво девојче чири појке. Ајде, кажи. Колку сакаш? Не е за продавање, газда Зеко. Како сакаш? За една недела ќе дојдам да ги земам парите за мантовани. До тогаш, ако не ги спремите, гадно ќе се проведете. Ај, чао. Куравте му, Ленгер и Пал. Thank you.
Da mi ideš na svadbu, be. Čo me, brat, čo važ, be, ti tu? Ara baba me protja. Mora odmah ideme kaj nego. Kažem mu, ne možemo svega. Ima nešto mnogo važno da ti kaže. Ja se ne možem da idem, idem robot. Poslije kada. Ali on reče odmah. Slušaj, be, čumbe. Luge me čekat, be, brat. Na vjeri dvojde. Na čija? Na čija vjeri dvojde? Na moja, be, čumbe. Opa! Aj čestito! Aj, fala. Aj na tvoja glava. Fala, fala. Slušaj. Dojel sam sa kombe. Te nosam, te vraćam za 5 minuti. Za 5 minuti, a? Živi, majke. Važi, be, kombe. Ajde, ću idem. Prvo na jedno drugo mjesto. Posle kaj era baba. Kako drugo mjesto, be? Nije ti rekao da ne možem nigdje idem, be? Ha? Hoću, be! Aj, van! Slušaj mi što ti zbora, hoći pičkati majčina. Mucko tako ti ja skršam, be! Koću mamu ti jebem! Slušaj, kopilj. Napravuš te nešto ovako i ti otide grtljenot. Što jebe se, Aragota? Ara baba naredi da ideme za Italiju. Odma. Kapiši? Za Italiju? Ne li bećom be za 10 dana? Se premisli. Znaš, rabota da kijem be, luge me čeka, pička me matri. Nije ni problem. Još te nešto kupi. Znam neka dobro mavaš. Ali čovoko nema da mi trepne. I da te zakolam. Vozi. Zar ti zbira, bre, bre, pička ti materina? Koliko reće da kak je dojde? A? V 8. V 8, a sega je 9. Kavel. Kavel, kje dojde? Ako dojde ovdje da me sećaš. Ovdje su najtanok. Dosta piješ ti, be. A što da pravim? Da plaćam što sestra mi ovca? A ti si jedno djubre smrdljivo! E, mukla, be! Mamarla! Tu nam izgledaj manje šukari, pa!
Ту на мандјаме това бахтали. И цела вечер како да сакаш да не дојде. Ја знам човека, не знам дека нема да дојде. Ко да немаше некој друго мало да се патиш со него. Најде со овој чор да се патиш. Рио, не е чор. Не е чор. Добар. Само се брукаме пред комшиите. Ни се смеат, еј! Ова нема вака да заврши. Не. Ке го барам на крај на свете, тако треба. Слушна. Ке го барам. Ко куравле скоро муја, ма ке те земе! Ке те земе шабан да не се викама куравле за земе! Муклаве! Петка. Што си се учутел, бе? Цело време тютиш ко мунтав. Не ми збориш, а? Неам тебе шо да ти зборам. Не знам зашто не се дитиш. Дети се дитам ја тебе.
Ona je Arababa. On me zajeba. E, stvarno. To za brati, kako se vikaš? Mefo. E. To je pomalo od tebe, a? A. Ima 15 godina. A 3 godine oči ne su mogli. Kako se našao mali od tamo? Kidnao doma. Govarahme svegde i ništo. После случајно со еден комшија се видов и ми кажа дека го видел во некој камп у Трст. Бев таму, ама тоа ти исто као да бараш игла у сено. А од некои луѓе слушнав исто дека таму имало кампови такви исти и у Немачка, и у Франција, а сега нови направиле дури у Шведска. У Шведска? Da. Dobro jutro, želim, kaj biste želeli? Vidi, raka, srcka. Vente. Za nas dvajca ti daješ da džapneme po 2 ljudi. A posle za lapačka, za ovako, 10, za poput 10 lepini. Gospod, ja vas niš ne razumem. Što mori, niš ne razumem. Mene najde da me dupiš. Čekaj, bečem, gospod, čekaj malo, smiri se. Za kaj? Smiri se, malo. Gospodže, molim vas, gospodin malo ljut. Da? A, molim vas lepo, donesite gospodinu jednu ljutu. Ne treba. Fafaronu? Ne, rakiju, gospodže. Rakiju. Meni donesite jedan sok. Sok? I dajte nam 10 lepinja za put. Lepinja. A između ostalog napunite i ovo sa kafom, ako može. Može, kak ne može, govori da te Bog razume. E, smrdla jedna. I kafu. Smrdla. Ubao, ne, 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 dupi. Šta je ova? A? Arganija u pičku. A ja nešto drugo bih pravil. Misliš da kaj možeš? Pa ne li gledaš bi kako mi gleda? Ko je te gleda tebe? Aj se kvadi me deka. Ama nema me vreme. Što be nema vreme? Za takva rabota ima vreme. Ajde toga že se hladim, a? Be! Ajde, frli ruka. Be! Ajde! Ajde da te vidim. Gledaj, čom be se juči za nam. Ajde. Pa kaj ja imam s tim? Gospođo, molim vas, javite se na ovaj broj telefona. Strašno je hitna stvar. Molim vas, gospođo, a sad mi darite šamar. Ja. Ovo je kokoška, 5 pari njega. Ne, ne, kupit znaje neka ćutne žene, maš veza. Što se kladavme? A? Ajde, sin. Ajde. Thank you.
Како прво, треба да ви информирам дека малиот Руди го предадовме на социјалните работници. Тие ќе се грижат за детето. Исто така дадовме кривична пријава за таткото на Руди. Ајде, Никола, да го чуеме твојот извештај. Во 19 часот и 30 минути Ара баба излезе само од куќата и со својот Мерцедес супати во стариот дел на градот. Возилото го паркираше пред црквата Свети Спас, а потоа пешки отиде во кафеаната Фонтана, каде што седна на една од масите и нарача пијалак. Таму остана точно до 21 часот и 35 минути. Потоа се врати дома. И? Тоа е се. За сето тоа време, дали контактираше со некого? Единствено со келнерот од споменатата кафеана. Бранко, да. Ти што ќе кажеш? Рио вчера го направи првиот контакт со Ара баба и е примен на работа. Единствено што сега за сега дознавме тоа дека во Италија се патува за десетина дена. Денес во 17 часот имаме втор контакт со Рио. Сметам дека сега за сега се одвива според утврдениот план. Слободно! Добро. Продолжи да ја водиш акцијата и редовно информирај ме за секоја промена. Слободни сте. Бродар началник, имаме анонимен телефонски повик од женски глас на српско-хрватски јазик. Слободен си. Бранко, ти рече дека се се одвива според утврдениот план. Да, така рек. И по твое, каде се наоѓа сега Рио? Предпоставувам дома, каде? Лоша ти е предпоставката. Рио моментално е некаде меѓу Загреб и Лјубљана. Се вози во комби, регистрација СК 859-82, во кој меѓу другото се наоѓаат и 4 деца, кои најверојатно треба да ги префрли во Италија. Веднаш да се даде потерница и да се запре возилото. Слободни сте! Дана па на Нова Горица и право утрст. Не е боле. Што се кираш веќе, стигнеш ли дали? Идеме преко Ријека. Преко Ријека? Зашто гафрук да врти? Така нареди Ара баба. Се врати вчера по Фладнево, си дојде дома и ми рече дека не сакал да работи како камионџија, па си спокарав, и тоа бајќи си спокарав. Јас си излегов. Вечерта кога се вратив, го немаше. Видов само дека го облекол новото палто, што му го купив на старо за свадбите и таквите работи. Па веднаш си помислив дека пошол кајва за да те види тебе. Те роде тут. Ние го чекавме, ама тој не дојде. Сигурно се пишманил. Цар Товел пишмани. Е, Джемиле, Джемиле. Наѓа не е туа, оле. Рио, Рио. Со брат му останаа сирачиња. Се грижев за нив колку што можев. И на школу сакав да ги пратам.
Само за жал наша улица е посилен родител од сите нас. Не ги взема децата и ги воспитува како што си сака таа. До се 8 пати ми бегаат од дома. Ке ги снема едно 7-8 месеци и после ке се вратат. Зато ти без гајле биди, ке се врати тој. Кај да е, ке се врати. Сигурно ке се врати. Јас не можам да чекам 8 месеци. Таква ми е работата. Јас морам да го најдам. Те разбирам. Само никако не можам да ти помогнам. Би сакал да ти помогнам, само не можам, никако не можам да ти помогнам. Кој знае каде е сега тој? Јас морам да го најдам. Убаво се слуша. Мора да се слуша кога сме на 2 километри од Италија. Касни пола сат. А ќе дојде. Рамич никогаш не заебал. Ти колку тури си возил за Арабаба? 3. Ме зема лани кога откажа Андрија да вози. Стварно ме ти, зашто откажа, а? Чум бе лабај меќу десет. Да го лабавам, а? Да го лабајме. Е, Рија, ти стана досадно или почна да цвикаш, а? Абе, свиньо една не сири, кој. Нервозен си, а? Што ти гали тебе, Смирло? Па што ти се тресат ногите цело време? Цвикаш, а? Ене го... Ене го рамич иде. Здраво Гани. Здраво друг. Тога нема ништа. Дошел сам да вам кажем да ноќас не можемо преќи преко граници. Зашто? Сувише е опасно. Свуда околу су поставлене заседе. Као да шекаю некога. Не смем да ризикуем. Рамич! Мораш да ги водиш. Имаме 4 деца. Јас не можам да ги вратам назад. Разбираш? Не смем, човече, како не разумеш? Чуј, за сутра имао сум уговорено да пребацим 8 курда из Турске, али одбичу их. На нима губим 800 долара. Не смем, опасно е. Боли ме курец мене за твоите 800 долара. Јас не ги враќам назад. Не се изнегувајте. Не буди луду, хвати ќе нас. Абе, човек од мъж има право. Слушайте, луди. Јас се могу и да не долазим уопште овде. Само затоа што ценим Арабабу како поштенок човека. Дошел сам да вам кажем, да ноќас не можете преќи преко границе. Вратите се! Слушай! Јас сум платен да ги донесам децата до Турска и да ти ги предадам тебе. Јас не ги враќам назад. Деца, изтекувајте! Гани, не прави глупости! Пари се од мене! Ти ниси нормален, човече. Што правиме се? Сада смо најебали.
Dobijevme teleks od Rijeka. Kombi to go zapravili na nekoliko kilometri od Rijeka. Su vozilo tu upravoval nekoj si Gani Recep od Skopje. Bil sam. Patrolata po pregledot na dokumentite go puštilo. No vozilo to se navodja pod kontrola navam. Pa znači to je već se vratil, a grupata je ostavila nekada blizu do granicata. A zašto Rio ne ni javi deka će odat preko Rijeka? Ovoj... Vjerojatno nešto se slučilo. Na ekoterro